Ние од секој пат со голема почит сме се однесувале кон така наречениот Димитровски курс на Бугарската комунистичка партија по македонското прашање. И особено кон историските решенија на 10-тиот пленум на Централниот комитет на Бугарската комунистичка партија од август 1946 година. Тогашниот Централен комитет, па и целата бугарска партија, се искачија на врвовите на вистинските интернационалистички позиции во областа на националното прашање, по цена и на примање врз себе одиум од атакот што го доживеа од уште силните позиции на што туку разластената буржуазија од оценката за божемното национално предавство. Има уште многу прашања од односите со Бугарија на кои би требало да се укаже, како што се, на пример, злоупотребата на Венко Марковски за фалсификување на нашата историја и самобитноста на нашиот јазик, негирањето од страна на одделни функционери во Сојузот на писателите на Бугарија на нашиот јазик и нашата култура, притисок вршен дури и по дипломатски пат да се исфрли сцената за ослепените Самуилови војници од филмот „Битката на Неретва“, пишувањето во енциклопедиите дека бугарската армија има ослободено Македонија и Србија и многу други. Истовремено, ние живееме во земја во која народностите, националните малцинства ги уживаат сите свои национални права. Училишта на свој мајчин јазик, право на користење на својот јазик во комуникациите со јавните институции, нивна застапеност во органите на комуната, републиката и федерацијата и споделување на одговорностите во управувањето со заедничките работи, право на културни институции на мајчиниот јазик, слободно развивање на своето национално битие, култура и духовни врски со матицата на која им припаѓа и така натаму и така натаму. И затоа не можеме и не смееме поинаку да гледаме и да се однесуваме спрема природните права на нашите малцинства од другите земји. Ова и ваквата политика толку станала доминантна во нашата платформа и акција, па дури и во психологијата на нашиот човек, што и мали народносни групации кои кај нас ги ползуваат сите права, како и другите народности што број се многу пати поголеми. Често може да се чуе тезата дека порано, несфатлива и неприхватлива, Македонците од Пиринска Македонија низ пропагандата на партијата биле терани во 46 и 56 година да се декларираат како Македонци, а дека сега во 65 година им е дадено правото на самоопределување. Пред самиот последен попис официјално и на највисоко ниво во НР Бугарија беше предупредена од наша страна за неприфатливоста на притисокот што се врши врз Македонците од Пиринска Македонија по 20 години да се предекларираат од Македонци во Бугари и дека тоа во целата наша, не само македонска, туку општа југословенска јавност ќе биде природно примено со вознемиреност. Јас не сакам повеќе да навлегувам во ова прашање, затоа што е тоа повеќе од јасно. Различноста на резултатите од трите пописи на НР Бугарија во однос на Македонците од Пиринска Македонија покажуваат интересна и зачудувачка динамика. Според првиот попис од 46 година во Пиринска Македонија, Македонците учествуваат со преку 70% од вкупниот број на населението во Пиринска Македонија. Во 56 година со 63,7 или 170 862, додека пак во 1965 година Македонците учествуваат со 0,1 во вкупното население на Бугарија или со вкупно 8750 души. Меѓутоа, ако од нас се бара да бидеме индиферентни кога се настојува да се фалсификува и се присвојува националното минато на македонскиот народ, тоа веќе е нешто друго и ние ниту можеме, нити смееме да преминуваме преку таквите акции. Дотолку повеќе кога е очигледно дека за таквата активност се крие сосема определена и актуелизирана политичка цел и претензија. Доволно е да кажам дека само во јануари оваа година на два пати од највисоки бугарски раководители нашиот Илинден е прогласен за востание на бугарскиот народ. Се оди дотаму да се опоменуваат бугарските историчари зошто на овој настан не му давале доволно место во учебниците и зошто врз него не биле изградувани патриотските чувства на бугарскиот човек. Овде е евидентно дека се работи за одредени политички концепции и изразити политички импликации во врска со најблиското минато. Од последните разговори со Живков и бугарските раководители во мај 67 година, во бугарските списанија и весници се напишани околу стотина цитати во кои се засегнува минатото на нашиот народ, се изнесуваат евидентно фалсификувани оценки на настаните, со една единствена цел да се докаже божемниот бугарски карактер на Македонија. Бугарскиот народ има доживеено повеќе трагедии водени од санстефанските опсенари. Ние сметаме дека перспективите на Балканот е во взаемното почитување, во признавањето на правата на секој народ, без оглед на тоа дали е голем или мал, во братска здруженост на сите, врз основа на полна рамноправност. Но, за да се дојде до тоа, нужно е да се внимава и да се има високо развиено чувство на одговорност и однос во сегашната ситуација. Уште од сега да се откриваат вистинските интереси и се одделуваат од лажните и националистички. Низ целата историја да се бара она што не сврзува, а не она што не разделува.